Што би можело да се случи ако утре започне Третата светска војна? Пред да започнеме, имајте предвид дека ова се само предвидувања кои може да се сметаат за теории на заговор за тоа што би можело да се случи ако светските лидери се одлучат да ја воведат цивилизацијата во Третата светска војна. По само 15 минути сите претседатели на држави ќе им кажат на своите граѓани да останат дома и повторно ќе имаме глобално заклучување како за време на пандемијата. По само 12 часа сите гранични премини во светот ќе бидат затворени, а стравот од нуклеарно оружје ќе биде огромен. По само еден ден, моćните и богатите ќе започнат да се преселуваат во своите луксузни бункери, оставајќи ги обичните смртници препуштени сами на себе. По два дена комуникациските системи и интернетот ќе бидат исклучени и светот ќе влезе во темница. По три дена ќе биде употребена првата нуклеарна бомба, што ќе започне одмазда меѓу државите кои исто така поседуваат нуклеарен арсенал. По четири дена воздухот ќе биде толку загаден што сончевите зраци повеќе нема да ги видиме на земјата. По една недела ќе запре производството на храна и глобалниот синџир на исхрана ќе колабира, пошто 2 милијарди луѓе ќе останат гладни. Еден месец подоцна озонската обвивка на планетата ќе биде уништена, а по една година, милијарди раселени и милиони загинати, ќе започне процесот на реобнова на оние кои ќе успеат да преживеат, иако планетата засекогаш ќе ги чувствува последиците. Имајте предвид дека ова само едно од сценаријата и не значи дека токму ова би се случило.